Регулаторната комисија за енергетика на своето двонеделно коригирање на цените на нафтените деривати од ноќеска на полноќ најавува нивно намалување за 1 денар. Според информациите кои што денеска беа објавени, малопродажната цена на Еуросуперот БС од 95 октани ќе изнесува 82,5 денари, а Еуросуперот БС 98 ќе се продава по цена од 84 денари за литар. Се намалува и цената на еуродизелот и новата вредност е 70 денари, додека екстралесното масло за домаќинство ќе се продава по 58,5 денари за литар. Се намалува и малопродажната цена на мазутот за 0,541 денар. Според Регулаторната комисија за енергетика, просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминативе две недели изнесувала 107,8 долари за барел и е за 3,10% пониска од просечната цена по која беа формирани тековните цени на нафтените деривати.